Буџетот по мерка на Талески, а не по мерка на граѓаните за опозиционата СДСМ е доказ дека прво се мисли на себе, а после на народот. И ќе прашаат како Талески ќе ги собере планираните приходи од граѓаните и фирмите, кога имаме највисок процент на сиромаштија досега на 30%, што значи дека секој трет граѓанин е сиромашен. Овај буџет го оценуваме како преамбициозен, нереален, лошо проектиран и, што е најважно, неразвоен. Исто како и предходните, и овај буџет се планира зголемување на приходите скоро во сите приходни ставки. Од каде Талевски ќе ги собира парите, кога во Битола во континуитет расте бројот на невработени лица, економијата и стопанството се паднати на колена и се во тотален колапс, и илјадници фирми се блокирани, а дуќанџиите и пазарџиите солзи ронат оти немаат промет ни денот да го покријат. Од најавените 10 капитални проекти на општината според СДСМ, единствено нешто се почна со Тумбекаф и со влезот на Битола и ништо друго. На заминување на 2010 година, можеме да заклучиме, сите најави за капитални објекти беа само фалби и празни ветувања на градоначалникот Талески и ВМРО-ДПМН. Дека е тоа така, најдобро зборува фактот што во буџетот за 2010 година беа планирани многу приходи од странски и домашни инвеститори, па така на доместокот за градежно земјиште или популарно наречен комуналии, беше планиран со 65 милиони денари. Но да ве подсетам, дека таа ставка заклучно со месец септември се оствари само со 44%, а градежната сезона за 2010-та веќе помина. Битола за опозиционата партија и натаму останува слепо од срево, а тоа го потврдуваат со фактот што капиталните трансфери од другите нивоа на власт во новиот буџет се планираат со минимална ставка. Ставката за локален економски развој, кој што треба да представува врвен приоритет за надминување на економските проблеми и е тесно поврзан со отварање на нови работни места и подобрување на социјалната слика на градот, сега се намалува на половина и изнесува само 4% од вкупниот буџет. Според СДСМ, со ваквата индиферентност кон стопанскиот стол, па тоа е локалниот економски развој, градоначалникот и ВМРО-ДПМН само го потврдуваат економското и социјално сивило на Битола, во кое тие не вовлекоа, велат од партијата.